Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Значи Димитар Апасиев, професорот, тој е стручњак, интересен збор е тоа, за синдикално организирање, инаку предава римско право. Да. Така? Да. Зошто баш римско право? Па затоа што таму е почетокот на сето што е правно. Римското право е експеримент преко кој што учиме за сето што е правно и за тоа. Спојот историја... Може ли обликационно, граѓанско, како се... Се има у римско. Е. Се има? Да. Што е најдобар избор? Да. Ако сака човек, најдобро и најшироко да го запознае право. Да. Таму има и работнички права. Па има, предок на работничките права. Не класични работнички, бидејќи имале робови. Ангел Димитров, представник на или председател на организацијата на работодавачи на Македонија во студиото во Штип. Значи тој ќе ги брани правата на работодавачите, на газдите, се изразам попрецизно. Зошто се плашат од синдикатот, нели е подобро да имаат синдикат поорганизиран, ќе знаат со кого да комуницираат, со кого да разговараат, отколку да се противат на тоа. И треба и уште еден господин, млад, се вика Горан Трајков, од една организација која што се вика Гласно. Тие се фокусирани последно време на синдикалното организирање, поготово во приватниот сектор, специјално во источниот дел, каде што специјално доминираат, значи, текстилните фабрики. Имаше една интересна акција во последно време. Активистите, токму Горан и неговите другари и другарки, им помогнаа на текстилните работнички од Македонска Каменица, чинам, да се изборат за... Да, има протестни кои да, за некои прилично базични права за кои што, ете, во цивилизирани обштества не би требало да разговараме, но за жал разговараме. Господине Димитров, дали ме слушате? Да, ве слушам. И Горан Трајков е дојден. Да. И Горан Трајков е дојден. О, супер. Супер сме на окол. Добро вечер и за Димитров, и за Трајков. Прашање кратко за Димитров. Има ли синдикат во Мода Свети Николе? Вие сте од Мода Свети Николе. Тоа е една добра конфекција. Мислам дека странска инвестиција влезе. Да, така е. Фирмата е приватизирана 1996 година. Холандјани, така? Германец е газдата. А, германец. Уште по-добро. Но синдикалната организација и тогаш и сега остана да функционира. Значи има синдикат. Значи, странците се по-паметни, они не го кинаат синдикатот, не забранија. Кај странските компании во Македонија има една многу интересна состојба, а тоа е овие странски компании што се надвор од технолошките и индустријски развојни зони, сите имаат синдикална организација, а додека овие во технолошките и индустријски развојни зони, ниједен немаат синдикална организација. Која е причината? Тоа име во договорот со владата? Не треба да имате синдикат. И тоа е субвенција, може би. Не верувам дека владата такво нешто може да стави во договор, но очевидно тие се чувствуваат малку привилегирани, па најверојатно мислат и ова е еден вид привилегија. Добро, тоа е противуставно, се шегува. Трајков. Повелете. Дојдовте, пред малку ми се јави, река се уште не сте пристигнал. Да, само што пристигнав, јас се идам од пробишти, пивавме средба со текстилни работници, семинар поточно, каде што работиме на обучување на работниците и запознавање со законот за заштита на укажувачи и начините како да го користат овој закон за да може да се ги унапредат своите права. Горан, охрабривте пред неодамна да проговорат текстилните работнички од Каменица, чинам, и тоа вроди со плод. Малку детали околу таа приказна. Приказната е тажна, не, многу, не сум среќен што сакам да ја раскажувам приказна за работниците, затоа што станува збор за да раскажуваме како работниците се изборија за некои основни права кои што треба да ги следува во една држава, а во кој што во овој случај на овие работници беше ускратена
и мислам дека тие успеа да се изборат за нивните права. Ние бевме само правецот по кој треба да се движат, законскиот норматив, за да еве работодавецот да не може да го искористи правото да им каже на работниците го изгубивте вашето работно место поради незаконски законска постапка за штрајк. Колку беа свесни, тука би сакал и да се надоврзам и со професорот Апасиев, колку е важна едукацијата всушност за работничките права, затоа што се има впечаток, ете, може би и тие работници во тие индустријски зони не се свесни или може би некои други фактори влијаат за да не се охрабрат да си ги побараат правата. Значи, приказната измеѓу странските инвестиции и домашните компании не се разликува. Тоа е прва работа, што мора да се знае како факти и да не ја заобиколуваме да може би и да велиме дека таму играат други улоги. Ситуацијата е секаде иста. Имаме искористување на работничката сила, манипулирање со работните саати, значи да не зборуваме за минат труд, за исплаќање на самите работници. Значи минат труд во белешките на работниците од текстилната и кожарската индустрија, па околу 80% не поседуваат во своите белешки за плата кои ги примаат и ги охрабруваме да се пријават во нашето здружение, кај што нашето адвокатско друштво ќе може да помогне да си ги остварат овие права или да си ги земат правата кои што, средствата кои што изследуваат од самата плата што ја примаат секој месец. Гора, зошто го скокате синдикатот? Ова е неформално здружување. Зошто не верувате на синдикатите? Сте се обиделе преку синдикатите тоа да го направите? Па каде се овие 10 години синдикатите? Не има еден синдикат, има 20-30. И па може би, ама јас немам видено конкретно, јас сум дете на текстилен работник, таму кај што работиме, ние сите сме кои работат во текстилната индустрија и ги чувствуваат секогаш потребите, проблемите на своја кожа и на свој грб, гледајќи ги тие работи, гледајќи што се случува од другата страна, синдикатот, како со владата кокетира, се смешкаат, донесуваат минимална плата. Еве, ќе ви кажам, еден типичен пример како се дискриминирани работниците во текстилната и кожарската индустрија, уставно, тоа е права работа, каде што нивната плата е... Уставно не може да ги дискриминират. Уставот не дозволува дискриминација. А да, е направена ова уставна дискриминација со минималната плата од 9.080 денари, а за другата страна имаме за другите работници во Република Македонија 10.800 денари. Знаете, во... Значи, принципот на еднаквост е нарушен уште во самиот... Уставот е нарушен. Да, е нарушен. Тоа е првата работа. Значи, ако имавме ние уставен суд во кој ќе си ја работи својата работа и нема да биде сместен во една гломорозна зграда, а во Германија е сместена во една зградичка која да ви дадам за... Па еве социјалното во Штип. Еве социјалното во Штип, ако го знаете каде, таму е сместен во Германија, во таква зграда е сместен уставниот суд и работи перфектно. Е, да. Е. А работи перфектно и го штите правата на граѓаните и уште самиот старт еднаквоста е подредена. Без разлика дали са работодавачи, дали са работници, дали са други типови на работници, се до тоа. И сега што се случува? Ја донесува минималната плата, и се имавме реклами на телевизија Ерлија нека, имаме минимална плата. Во самиот член 2 од минималната плата, веќе законодавецот или партнерите на синдикатот, еве да кажеме, она од тропартитно партнерство, веќе го има нарушено. Вика, за работниците од текстилната и кожарската индустрија ќе владае правото на нормиран учинок, така ли, Ангел, ќе дојде? Успешен учинок. Не само за ни, важи за сите. За сите ли важи, добро. И во конкретниот случај, кај што се текстилните кожарските работници, значи, самите работодавци може да стават норма, еве, да работат по 3000 комада да изработат, за да направат 100%. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Love.
Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Заслужуваат и административците, значи без некакви навреди, 22.000, 25.000 плата. Заслужуваат ако таа плата е резултат на полнење на буџетот. На жолбите и на можностите. Имаме ли ние можност да даваме уште поголеми плати? Тоа сакав да објаснам. Значи, јавниот сектор мора да ја дели судбината и на стопанството. Ако стопанството не може да ги покачува платите и јавниот сектор се задолжува или земаме кредити за да ги исплатиме поголеми пензи или плати, тогаш тоа на долг рок води во катастрофа. Таквите плати се нереално исплатени и мислам таквите плати само ќе донесат зло на оваа држава. Тоа е неолибералистичка мантра дека ако вие им ги оставите парите на работодавците, тие ќе ги покачат платите. Не, тоа е ноторна невистина. Тие ќе си ги земат за екстра профит, за да возат джипови, за да купуваат хациенди, јахти и така натаму. Работничките пак ќе земаат исто толку плата. Значи, тоа е едната мантра. Другото е дека странските инвеститори ќе не спасат. Тоа се покажа дека е погубна стратегија. Значи, ние преку Ленка, кога бевме активисти за работнички права и кога отидовме да протестираме таму, видовме дека тоа е голем концентрационен логор. Каде што само да ги видите лицата на тие измачени луѓе кои што доаѓаат на работа, нема капка радост, нема животна среќа и задоволство во нивниот поглед. Значи, се вие тоа кажем. Значи, тоа е као концентрационен логор. Од друга страна, точно е тоа што го кажа и Горан, мислам дека некогаш овие домашниве сменовоги, пониски ешалони, тие се тие кои ми ја пијат крвта на работници, без да знаат овие у Германија. И кога ќе дојде германскиот газда, се е убаво, исчистено, насмеано и така. И била. А кога ќе се отиде, пак се работи прекувремено, пак не се плаќа, пак нормите се... Ме свагите. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Колку текстилните работници се свесни за правата кои што ги имаат? Дали ги познаваат воопшто? Тие ги познаваат своите права, меѓутоа мислам дека постои една традиција на покорување со состојбите, немање храброст за организирање, што секако се должи и на социјалната состојба во Република Македонија, с големеното ниво на сиромаштија, стравот од губењето на работното место, значи со еден збор екзистенцијата. Меѓутоа, многу е важно да сватат дека не се тие единствените кои што зависат од работодавците. Состојбата е многу поинаква и работодавците зависат од нив. И тие можат да ги поставуваат условите и тие можат да бараат остварување на своите права. Она што ми е многу важно да сватат е дека мораат да се изборат самите за своите права, дека никој не може од надвор да ги организира. Тие мораат да дојдат до еден степен кога ќе се самоорганизираат и ќе прераснат во некакво движење кое што понатаму ќе се бори за повисоко ниво на почитување на нивните права од работен однос. Како се сватени работничките права како работнички права во Република Македонија? Па ако се има предвид дека Република Македонија се декларира како социјална држава, држава во која што и во уставот многу високо се третираат правата од работен однос, особено како ранливи групи се утврдени и жените работнички, нели и како мајки истовремено. Морам да кажам дека на многу ниско ниво е имплементацијата на тие одредби во реалноста. Значи, не станува збор само за празнини во законот или за лошо концепирани одредби или за закон кој што му служи повеќе на работодавецот отколку на работникот. Туку станува збор и за непочитување на тие одредби. Значи, во Република Македонија има многу органи и многу механизми кои што можат да вршат контрола, кои што можат да го казнат работодавецот. Тие механизми не постапуваат. Тие механизми многу често ги заштитуваат работодавците наместо работниците. И оттука доаѓаме во ситуација кога мора и невладиниот сектор, граѓанскиот сектор, на некаков начин да заземе една поактивна улога, да ги охрабри за тие да можат понатаму да поведат својата борба за своите права.
Има ли можности за подобрување според вас? Секако дека има. Јас мислам дека, но пак ќе кажам, без борба, без поголем ангажман од нивна страна, без пријавување на таквите случаи, без водење на постапки, без објавување на таквите случаи во јавност, не може да се случи некаков чекор напред. Јавноста мора да знае што се случува. Работниците мораат да се охрабрат и да излезат и да ги бранат своите права малце поактивно. Затоа сме и ние тука да им укажеме дека можеме да им помогнеме и кога станува збор за правна процедура, но кога станува збор, но и кога станува збор за некакво си самоорганизирање. Имало ли случаи до сега кога ќе ви се обратат во Хелсинскиот комитет за нарушени човекови права? Секако, добро. Во Хелсинскиот комитет секојдневно се обраќаат граѓани за најразлични повреди на нивните права. Секако дека дел од тие представки се однесуваат и на правата од работен однос. Состојбите со работничките права, ако се има предвид економската состојба во земјава, се навистина на многу ниско ниво. Условите во кои што се работат се исто така на едно многу ниско ниво. Тие се соочуваат со многу висока експлоатација, но за жал, пак ќе речам, нашиот систем не успева да ги казни работодавците и да ги заштити работниците. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Па си е вкратко. Левицата е во криза. Десницата таква каква што е попрагматична, успеа подобро да ги обработи и да ги собере на популистички начин гласовите. Дали партиите треба да се врзуваат со политичките, односно со синдикалните организации, тоа кажете што на почетокот, тоа е политичка тема и неизбежна во Грција. Со ПАСОК беа врзани, во Соединетите Американски држави мислам дека имат и десните, па и, односно и левите, па и десните имаат синдикални организации. Така е, и кај нас, или така беше, кај нас СРСМ си имаше синдикат, си направи ВМРО, и сега си ги преземат. Работниците немаат синдикати. Работниците немаат да. Ние се шегуваме, меѓутоа тоа се многу сериозни теми. Значи, синдикатот... И уште една тема во програмите на партиите. Еве, сега се избори. Колку се застапени работничките права? Па во левица, кај што јас сум основач, се... Мейнстрим збори. Многу застапени. А во другите, не знам, се уште ги немаме видено. Значи, парадоксот со време е кога формално правно синдикатот ви е на пиедестал. Никогаш до сега нема овакви права, а во суштина ви е бирократски джин, а активистичко джудже. Без моќна мобилизација, не е страф и трепет за работодавачите и така нато. И сето тоа повторно доаѓаме на теренот на правото. Имено, имате хирушки прецизни измени во работничкиот устав, а тоа ви е Законот за работни односи, во овој транзицијски период на социјална неправда. Значи, еве колку за споредба. Тоа во правото го викаме правна инфлација. И има еден, повторно на римско право, даја, Тацит вика коруптисима республика плоримае легес. Не знаеш ли дали во државата има корупција? Преброј ги законите. Колку повеќе закони, толку повеќе корупција. Тоа е математичка формула за да пресметате корупција. Значи, ние имаме три до сега закони за работни односи, менувани кои по 4, 5, 10, за да сега овој новиот преку 20 пати. Ако земете со рогација, односно измени и допомување, интервенција преку Уставен суд. Значи, вие, од друга страна, во текст, например, законот во 93-та бил три пати помал од сегашниот закон. Законите почнаа да ни личат на книги, на томови, ме сваќате. Значи, само да си правник, тогаш ќе го разбереш. Ама не се работниците правници, ме сваќате. И сега имате магичен круг од кој што вие не можете да излезете. Прво, не си ги познавате. Синдикалните правни служби, кои во цивилизираниот свет се страф и трепет за работодавачите, кај нас не постојат практично. И вие, како работник, сте принуден да одите на адвокат. Да најмам адвокат, едно одење, 5 минути, 4.500, 5.000, 100 евра. Тарифите, да. Платата ми е 100 евра, на
на овој за едно рочиште, ами може да има 10 рочишта, ме сваѓате? И од друго, и не одите на суд, чмаете и статистички имате супер работнички права, ме сваѓате? Значи се е во правната регулатива, тука е рак раната, треба денормативизација. Значи вие имате околу 30 закони, 100 подзаконски акти. Од друга страна, го немате најбитниот акт за работодавачите, а тоа е грански колективен договор. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Мислам дека за оваа вечер ние зборуваме секој за другите, за нас не стигнуваме, нема време, меѓутоа за поддршка за протести секој што е тука. Благодарам за вниманието, почитувани слушатели. Благодарам на гостите, на Димитра Пасиев, Ангел Димитров, на Горан Трајков. Благодарам до... на дополнителните колеги водители. Ставни сте дополнителни. Се смејам, а сека стане дополнително хова држава и бало темпорт и не знам што, како ще работа. Знаеш што е дополнителна левица? Молам? Што е дополнителна левица? Нема дополнителна левица. Имаме една левица, тоа е Апасиев, Савески. Значи избегавме од политика за да ад хок телото не ни каже дисбаланс. Па моравме. И пак на крајот мораше да оке. Ке беше нефер да не го споменеме тоа. Па да. Дека Апасиев е од левица која што ќе учествува на избори. Да, само стоја. Само стоја. Пријатно. До слушање. Мама.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блашевска, директор на проект Весна Коловска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Голов, Кира Андонов, аудиомиксер Зоран Ристовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицевска. Продукција Канал 77 Радиовизија. Ноември 2016.